е романи, ти вести шо Михаил. И Теа. Како и сакора, шо много интересни информации. От кой наук ќе научите? Денес ќе слушнеме за биталскиот мономартер, а ќе зборувам и за млекото. Тука и Петер со спортските вести. Михаил, знаеш да црташ да бош? Ама јас се трудам, ама не сум баш Пикасо. Еве, јас се трудам, но никаш не сум задоволна од тоа што го цртам. Па за да бидеш ликовен умитник, треба да имаш талент. Не може само клучиња да си црташ, има техники. А ти знаеш ли кои се тие техники? Немам поим. Децата што учествуваат на биталскиот мономартар знаат како треба тоа. Да ти кажем, искрено му завидувам. Какви цртажи прават, тоа е талент. И малите уметници од целиот свет цртаја во Битола. Оваа година се одржа 36-тото по ред издание на ликовната манифестација Мал битолски Монмартер. Седум деца од повеќе земји твореа низ улиците на Битола, но ги посетија и Вевчани и Охрид. И оваа година детското ликовно Свети Кирил и Методи од Битола студио на чело со раководителот Коста Хаджи Антоновски успешно го заврши овој настан. How many times you been in Битола? I have been here for my ninth time. What is your opinion about our city? The city in Bitola is really nice. The people here are very nice and we can see a beautiful sunshine and everywhere we can see so many monuments and historical scenery. It's very impressive. Дали ви се допаѓа в Битола? Како сте задоволни од организацијата? Битола ми се многу допада. Значи, сваки пут кад дојдем овде, многу се лепо проведем. Луѓе се супер, све е супер, организација е одлична, храна е одлична. И генерално сви су фини, немам ништа ружно да кажем. Стварно е све савршено. Are you first time here? No, I'm not first time. I come here for the second time. I'm just second time. Ми доаѓа дремка. Сега? Па не е време за спијање. Како би спила на голема шуља млеко и би си легнал у живанција? Ха, пиеш млеко пред спијање? Па да, што е тука чудно? Па не дека ми е чудно, јас си сакам наутро да си пијам. Наутро, на вечер нема разлика, само да си пиеме млеко. А знаеш ли дека постои светски ден на млекото? Светски ден на млекото, што е тоа? Што се прави тогаш? Да, да, 1 јуни е прогласен за светски ден на млекото. Та не подсети зашто е добро млекото и млечните производи. Јајде да слушнеме повеќе од прилогот. Први јуни е светскиот ден на млекото. Обично на овај ден големиот број големи млекарници прават големи донации млеко за деца. Млекото е намирница која секојдневно се користи во исхраната на луѓето. Млекото е едно од најстарите производи кои ги користи човекот. Во млекото има многу витамини и минерали кои се потребни за нашето здравје. Треба да ги поттикнете децата да пијат повеќе млеко за нивни правилен раст. Во млекото има многу калциум кој е потребен за коските. И не само млеко, туку и сирење, јогурт и други млечни производи. Децата треба да ги пијат и јадат. Нема ништо поубаво од чаша топло млекце. Теа, чоколадното млеко доаѓа од кафеава крава? Да, да, многу смешно. Го имаме Петар, нашиот спортски новинар, кој ќе ни каже за да многу голем спортски успех. Еко! Јас само да пробам како да известувам местото на настана кога твојот клуб освојува трофеј. Јес! Ете, Варда стана европски шампион во ракомет. Македонија! Епа сега и некој друг клуб треба да стане шампион. Јас треба да известувам местото на настана. Непрофесионално! И сега, еден спортски поздрав од мене. Чао! Thank you.
Спортски поздрав и од нас. Бај!